Пораки за транспарентна истрага, очекувања за почеток на преговорите за членување во Европската Унија наесен и инсистирање на вклученост на опозицијата во носењето на новиот закон за јавно обвинителство. Накратко, овие пораки ги испрати Филип Рикер, помошник државен секретар на САД за Европа и Евразија, на денешната пресконференција со премиерот Зоран Заев. Во контекст на предложениот закон за јавно обвинителство, тој оцени дека е добра основа и упати порака и до опозицијата. As in any true democracy, the role of opposition is crucial, but that opposition has to be constructive. And the time for political games and grandstanding and playing with citizens' perspectives and ideas is over. Премиерот пак рече дека се отворени за последниот заеднички исчекор со опозицијата за усвојување на законот за јавно обвинителство. Сите навестувања се дека во октомври ќе стигне долго очекуваната одлука за старт на преговорите. Никој не сака нови разочарувања и изневерени ветувања. Ниту во Европската Унија, ниту дома, ниту во регионот. Никој не сака да се отвори шанса за зголемено влијание на недобронамерни трети страни во земјата и во регионот. Очекувањата за почеток на преговорите со Европската Унија наесен неколку пати ги спомена и македонскиот премиер и неговиот странски гостин. Американскиот дипломат рече дека кога патува во Европа се среќава со своите колеги и ги поттикнува земјите членки на Европската Унија да ги отворат пристапните преговори со Северна Македонија оваа есен.